Местните заедници во регионот заглавени во сива зона де факто постојат, де јуре никаде ги нема. Местните заедници не се правно лице, не можат да поднесуваат у своје име апликации за донации, за такви работи, така да тоа не е проблем што не сме правно како правен субјект. Се во ова нивните раководства ги прави шефови без функција и без реална можност да влијаат врз решавање на проблемите на граѓаните кои ги представуваат. Многу е тешко заради тоа што немаме пари. Никакви пари, сами себе се финансираме. Фондови има доста, али ние до сега немаме ништо од тоа земено, а и немаме поднесено, барање. Треба да се поднесе барање, ја мислам дека нешто ќе не следува тоа. Ова е голем проблем за сите, зашто местните заедници се местата од каде треба да потекнуваат иницијативите за активностите на општините. Во моментов тие работат со стари печати кои немаат правна важност, а иницијативите од нивна страна немаат облигаторна вредност за локалните самоуправи. За ова да се смени, група невладини организации предлагаат неколку решенија. Прво, местната самоуправа би требала да прифаќа сугестиите како обврзувачки од местна заедница, односно од местна самоуправа. Они тоа не го прават, него е тоа као некоја советодавна функција. Онда измена на законот. Проблемот е во тоа што во законот за локална самоуправа, местната самоуправа не е облигаторна форма. Тамо не пишува дека мора да постои местна самоуправа. Него вика општината може на своја територија да организира местни заедници. Значи може, не мора. Така да тоа не обврзува општината да треба да има. Само на овој начин би можела да се подобри комуникацијата на релација граѓани, местни заедници, општини, но и обратно. Промените се прашање на задоволни граѓани и успешни локални самоуправи, нешто што треба да биде императив за секоја локална власт.